Добар ден, почитувани новинари. Пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата во Собранието донесе заклучок да се преземат сите неопходни мерки, да се поминат сите собраниски филтри со кои се предвидува оризот да се стави на листата на производи за создавање на стокови резерви. Со ова, Агенцијата на стокови резерви ќе може да работи со оризот како и со другите култури и ќе овозможи пазарните вишоци да бидат откупени од страна на државата. Преку ова ќе имаме зголемен откуп и реални пазарни цени. Апелираме да се тргнат настрана партиските игри, претседателот на Собранието да свика седница веднаш, а пратениците од мнозинството да дадат поддршка на законските измени и да ги помогнеме оризопроизводителите токму на почетокот на активностите за сеидба на оризот. Ви благодарам. Кратко само, како сте задоволни од мандатот кој што го истеравте во изминативе 4 години, дури една третина од седниците не се завршени? Па како би го оценил мандат во кој што имаше премногу кршење на европските, односно на законите, форсирање на силување на демократијата, носење на закони со европско знаменце, носење на закони со кои што се ослободуваат криминалците, односно се амнестира криминалот. Така, начелно, еден мандат во кој што се понижи Македонија, се згази македонското достоинство и ние се надеваме дека тоа на 24 април, односно на 8 мај, граѓаните ќе ги казнат за минатото што го имаат направено.